2 дена молк треба да ги решат изборните дилеми. Дали 20-дневната кампања го промени мислењето кај некои од граѓаните и дали партиите беа уверливи? Не би ми сменили. Не се убедливи. Ништо нема да промене. Секи се биде постаро. Тешка работа. Негативни е и тие кампањата. Превише има вулгарни, да речеме, зборови. Не верувам дека нешто ќе смени. Изборните кампањи, а потоа изборната власт, многу често на граѓаните не им носат ништо добро. Искусните гласачи знаат да направат разлика, па прашањето е: дали граѓаните гласат за себе или за партиите? Лично јас ќе се гласам за мене. Јас како што си мислам да како тоа ми е моје лично право. Јас не излеам да гласам, ни се замарам. Оно ќе гласаме за нас, нема да гласаме за ништо, има со потреба. Ние ќе гледам на нас како ќе ни биде подобро за тај да гласаме. Нема за партии да гласаме. Се обава својата граѓанска должност. Овие прашања се едни од клучните, но има уште најмалку две, кои ја засегаат суштината на секои избори кај нас. Првото е, дали граѓаните прават разлика помеѓу избори и гласање? Ја не знам ништо, по тоа не сум, да ти кажам искрено. Правиме гласање, друго избори, друго. Па и избори и гласање е поврзано со една иста работа ситуација. Второто прашање има уште подлабока поента и гласи: дали доколку излезеноста биде помала од 50%, победникот ќе има демократски легитимитет? Не постои начин, физички начин, да излезеноста биде поголема од 40 до 45%, ако земеме предвид дека во здрави времиња, кога немаше корона, таа пак не беше многу повисоко од тој број. Значи, она што е дискутабилно, филозофски, но реално, е дали тој што ќе победи со таа мала излезеност на становништвото, ќе може да се повика дека тоа била волја на народот. Волјата на народот се изразува преку голема цифра на излезеност и секако демократска поделеност, но голема излезеност. Значи, ова е само еден обичен тест на популарноста во рамки на оние луѓе кои што се запалени по политика, да кажам. Без оглед на сите овие прашања, кои се суштината на изборниот процес, доколку има демократска иницијатива и зрелост, тие ќе мора да се решаваат по 15 јули. Се разбира, доколку граѓаните сметаат дека за тоа има потреба.